Масовно заминување на море, но не на одмор. Стотици македонски келнери, готвачи, помошници во кујни, собарки, заминаа или доправа ќе заминат на сезонска работа во Хрватска. Некои по прв пат, додека за други ова е веќе добро уиграна шема. Зимскиот период се враќаат во Македонија, а на лето печалат на море. Јас и мојата сопруга веќе еве трет пат оваа сезона одлучуваме, решени сме и веќе активно идиме преку сезона. Мислам дека е за наши услови најисплатливо, така да добар избор. Подобри примања, поквалитетно однесување на работодавците, фер плата, фер смештај, оброк обезбеден, сите тие работи, навремено исплата, осигурани здравствено, пензиско. И оние кои годинава за прв пат ќе одат да работат во Хрватска се едногласни. Главна причина се парите. Плажите и морето, велат, секако се причина, но финансиите се чини сепак се пресудни. Бидејќи тука во Македонија сепак се многу помали платите од Хрватска, па се надеваме дека за една сезона ќе земеме за да можеме да живееме тука во Македонија преку целата година. Финансискиот дел е подобар таму, да. Да, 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 дефинитивно, дефинитивно, нормално. Да има такви примања овде, не би ишле. Али секако да, да. Значи и финансиите играат улога. 80%. И агенциите преку кои наши сограѓани заминуваат на работа во Хрватска, од година во година бележат сѐ поголем интерес кај работниците. Таков е случајот и со една агенција, преку која годинава, во однос на лани, интересот за сезонска работа во Хрватска бил зголемен за 10 до 12%. Од агенцијата очекуваат сезонава да испратат над 1000 работници. Оваа сезона интересот е навистина зголемен, доколку зборуваме за сезонската работа во Хрватска, бидејќи ние навистина се грижиме за нашите кандидати, се трудиме да им обезбедиме подобри услови за работа, повисоки плати. Додека Македонците гледаат подобро утре во Хрватска, домашните угостители летниот период се оставени на цедило, а некогаш и самите газди се ставаат во улога на персонал. Како се снаоѓаме? Искрено, крпиме на некој начин. Значи, се снаоѓаме со персонал, некогаш и ние сами знаеме да работиме, така да тоа е тоа. Иначе проблем имаме, да, голем проблем со персонал. Трендот за сезонска работа во Хрватска расте од година во година, а во 2024 година работни дозволи добиле 13 412 Македонци. Најголем дел од нив се угостителски работници, а повисоките примања и подобрите услови за работа, велат, се главните причини за секое лето одново и одново да ја изберат Хрватска како можност да се заработи повеќе од дома.